Во две сообраќајни несреќи ноќеска во источниот регион со повреди завршија четири лица, а оштетени се дури пет автомобили. Првиот случај е автомобилски карамбол кој е регистриран во близина на Виница, каде дошло до судир на три автомобили. Едниот од нив се движел од спротивен правец, што веројатно е и причина за судирот. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобиле двајца виничани и еден кочанец, и сите тројца се хоспитализирани. За среќа, состојбата им е стабилна. Дополнително, сите три автомобили се со значителна материјална штета. Се работи за Opel Corsa и Audi со винички регистрации и Citroen со бугарски таблици. Неколку часа подоцна, поточно утрово во 4 часот, кај место викано Кучичинска крстосница, патничко моторно возило Opel со кочански регистарски ознаки, управувано од 20-годишник од село Теранци, излетало од патот. Со тешки телесни повреди се здобил сопатникот, исто така на возраст од 20 години, од село Видовиште. И тој е префрлен во Штипската болница и се наоѓа во стабилна состојба.